Поевтино од денеска во маркетите се продаваат безалкохолните и алкохолните производи, согласно мерките на влада. Стапи на сила мерка со која за 10% поевтино ќе се продаваат безалкохолните и алкохолни пијалоци, а ова како мерка ќе трае до 30 ноември. Граѓаните на терен во Штип велат дека секоја мерка која се носи и со која се намалуваат цените на производите се добри за граѓаните. Без алкохол пијалок е многу добро, само е скапо. Треба да се поевтинат работи, да може граѓаните да купуваат, да се напијат. Би требало да биде добро. Оти ние со мали пензии, а сакаме душа да разладиме, кој е поевтино, ќе се напиеме едно пиво, две или без алкохол сокови, ајде би било. Па секој пат е добро тоа. Штом се намалува, супер, одлично. Нека продолжат така само. Па за сите е добро, и за млади и за стари. Се е добро, бе. На крајот ништо нема. Инаку, гарантирана цена која веќе се применува кај повеќе од 50 производи од пекарската, млечна и месна индустрија, од денеска важи и за алкохолните и безалкохолни пијалоци. Покрај ова се намалува и профитната маржа за овошјето и зеленчукот во малопродажба и големо продажба. Во следниот период ќе се намалат давачките за свежиот зеленчук, оризот, портокалите, лимоните, мандарините, како и намалување на царински стапки на млечни производи со масленост повеќе од 10%. Следниот месец, според најавите на владата, ќе бидат направени и анализи за деветтиот пакет антикризни мерки, кои ќе бидат насочени кон ранливи категории на граѓани и кон сите оние што во време на криза не остварувале дополнителни приходи.